Почитувани граѓани, токму на оваа место пред 17 дена Груевски и Јолевски отпочнаа со изградбата и имплементацијата на проектот АРМ „Мојот вистински дом“. Денеска сме тука. Фрлија лопати и си заминаа. Еве ја реалната состојба како е. Најавија градилиште и почеток на градба на станови за војниците. За жал, денеска овде има сѐ, но градилиште не. Дури и лопатите кои што ги користија ги нема. Остана само еден недовршен камен темелник. Груевски повторно, заедно со Јолевски, ги изманипулира професионалните војници. За ваквите дела, од делот на преродбата која што заврши во лавиринт, Груевски ќе биде казнет по 11 декември, токму од граѓаните и од припадниците на Армијата на Република Македонија. По 11 декември, Социјалдемократскиот сојуз ќе обезбеди реални услови за функционирање на одбраната и Армијата на Република Македонија. Ќе ја вратиме честа и достоинството на војниците и ваквите состојби повеќе ќе бидат миното.